Традиционално, секоја година, локален музеј Галерија Кавадарци организира и реализира изложба во чест на празнувањето на интернационалниот празник на жената 8 март. На овој начин го одбележуваме овој значаен ден посветен на секоја жена, мајка, сопруга, баба, девојка. Преферираме секогаш изложбите да бидат посветени на жената, па од тие причини автор на секоја изложба е жена. По овој повод ми представува посебна чест и задоволство да ја најавам денешната изложба од музејска дејност, насловена Златните археолошки артефакти од Неготинско, чиј автор е мојата драга колешка Драгица Чекорова од музеј на град Неготино, кустос, советник и директор на оваа институција. На изложбата, почитувани, се презентирани 30 паноа со фотографии од златните археолошки артефакти пронајдени на археолошкиот локалитет Орманков гроб Неготинско. Фактот што на фотографиите се прикажани едни од најзначајните археолошки предмети во Македонија доволно говори за тоа каква тежина има оваа изложба. На изложбата се представени фотографии од десетина исклучително вредни предмети изработени од злато кои завземаат значајно место во археологијата. Предметите датираат од 5-4 век пред наша ера, а најверојатно припаѓаат на некој виден перонец во негово време, а самата разновидност на предметите не укажува дека биле собирани во еден подолг временски период. Предметите се пронајдени на археолошкиот локалитет Орманков гроб во 2008 година, на кој во 2012 година имав можност да учествувам на археолошките ископувања на овој локалитет, раководени од професори од Филозофски факултет. Но, нажалост, таа година наидовме на сосема други податоци, односно наидовме на гробови десетина века постари од предметите кои се пронајдени во 2008 година. Ова институција исто така е огромно задоволството што е првата станица или прва институција на понатамошната наша, така да ја наречам, турнеја на оваа изложба која што планираме оваа година да биде представена во повеќе градови низ државата. Следниот месец сме поканети во Центар за култура во Куманово. Во мај месец, по повод Меѓународниот ден на музеите, 18 мај, ќе биде изложена во Археолошки музеј во Скопје, заедно со златните предмети, па и ја користам оваа прилика, ако сте во можност, да ве поканам да ги посетите во Археолошки музеј златните предмети и истата ова изложба на фотографии. Ова истрпно излагање од колегата Виш Кустос, археолог, би сакала да кажам една така мала слика, да дадам представа за златото во тој период, 4-3 век пред наша ера, неговото значење, пронаоѓање, функционирањето. Значи, златото како метал се наоѓа ретко на земјината површина, нерамномерно е распоредено, меѓутоа во областа Тракија имало, според кажувањата на Херодот за настаните од 5 век пред наша ера, имало богати рударски наоѓалишта на злато. Условите за работа биле повеќе од нехумани, околу овие наоѓалишта били изградени логори, каде што биле сконцентрирани затвореници, па речиси и цели семејства за да работат на овие рудни наоѓалишта и нивната работна снага била исцрпувачка, доведена до максимум. Ваквите сцени на ископување и работа во рудните наоѓалишта се представени на една жртвена плоча во Пентескофија во близина на Коринт, која што датира од 6 век пред наша ера. На оваа сцена се дадени силните мажи, се представени силните мажи како ги рушат карпите во јамата, децата како ги транспортираат, а постарите мажи и жени како ги обработуваат тие карпи, тие делови од карпите. Понатамошната обработка, фина обработка на златото е во раците на златарите, кои што имаат богат репертоар на техники и познаваат богат репертоар на техники на обработка на злато. Иако техниките за обработка на злато се познати уште од праисторија, уште во бронзено време, меѓутоа во времето на хеленизам од 4 до 2 век пред наша ера,
овие техники, овие познавања за техниките за обработка на злато доживуваат еден импресивен процуд. Тоа е лиење во калап, техниката филигранство, гранулација. Тоалетната кутија која што е пронајдена во Тремник е изработена со филигранство, техника, филигранство и гранулација доведена до совршенство. Срцовидните завршетоци од ѓерданот исто така се богато украсени со филигранство. Висулците од ѓерданот се украсени со гранулација. Оние 484 златни алки исто се украсени со гранулација. Тоа се ситни мали зрнести топчиња кои што се слепени меѓу себе и даваат еден импресивен, феноменален, перфектен изглед на предметот. Златарите знаат дека златото има релативно ниска точка на топење, се обработува додека е ладно и во ладна форма, мислам, не корозира, сјајно е, неуништливо е и затоа е скапо и се изработувале разни предмети за китење на носителот кој што сакал да го предскаже, да даде еден богат приказ, впечатлив приказ за своето богатство, не само жените, туку и мажите. Овој накид често служали како за амајлија. Златото покрај накид се употребувало за изработка на монети, како што се статери, кои што се пронајдени во златното депо од Тремник, и Филип II и Александар III биле првите војсководачи кои што дозволиле да се изработуваат во огромни количини овие статери, се со цел да се плати платената војска. Уживајте во наjelitното фудбалско доживување Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.